život vo soništeta. Po horizontot vo tvojite oči, odblesok na rozova svetlina, zajedno so vetrot se protega raskopčanoto zeleno eleče. Denes solnce to sakaše da si zaspije na tvojite vlažni usni. Nasmejanite kapki od došt koji se trkala po tvojata kosa. Денешниот ден е посебен, не е ист како и минатите денови. Сега животот во соништата и сонот се поинакви и реални. Ги освојувам геометриските фигури по твоите овални облини. Разиграни се дивите коњи во ветрот кои го носат твојот фустан. Стариот часовник се расправа со брзите стрелки и бројки. Ајде, нека веќе еднаш се договорат како да го сопрат времето. Изминатите мигови и убавина да ја облечат твојата раскошност, твоите чекори и стапките да останат вечно по светните калдарми. Распосла постела од мириси на твојата кожа по широкиот сокак. Времето кое неуморно дреме и чекувајќи ги твоите мали возбуди. Заглавениот песок помеѓу твоите нежни прсти со високи подпетици. Радосен вресок на обоените камења. Да, еве ја, таа чекори кон мене. Потребни се твоите погледи по скришум отворените прозорци. Отаму неслучајно зиркат очите кои ја уништуват монотонијата, молат очите да ја чуват убавината на раскошна жена со животен сон, деновите и ноќите да се растегнат кога поминуваш со твојата насмевка. Господјо драга, да, ти со твојот шешир исплетен од белите облаци, подари го твојот сон на животот само за една моја луда скромност. Облечи ми ги очите со прозирни завеси и ноќва запали црвена свеќа. Сакам мојот сон да се радува на твоите пупки кои цутат и во зима. Текст Даница Петровска. Чита Даница Петровска. Од книгата Љубовен филигран.